Со почетна цена од 61 денар по метар квадратен за лесна и незагадувачка индустрија. Значи, за голи, така е, Г2. Така ле, за Б2, овие што се помаранџасти сите, се Б2. Тоа се веќе големи трговски единици, тука ќе одат со почетна цена од 800 денари на метар квадратен и овие што се овде по должина најатрактивните покрај автопатот, пошто сите ги сакаат тука да бидат, се надевам дека ќе успееме во иднина тука да сместиме некои поголеми трговски центри, единици и така. Значи, сега е почеток. Јас сакам да искористам прилика, прво во мое име да се заблагодарам на владата што даде поддршка оваа година со одредени средства и да не застанеме тука и следната година да продолжиме. Така, од 20 милиони што ни дадовте, успеаме на тендер, ни падна понудата на 17 милиони, Коп инженеринг фирмата ја работи работата и тие 3 милиони што ќе ги заштедиме, ќе ги реинвестираме во зоната. Година ќе продолжи со нив, ние нешто ќе додадеме плюс. Да, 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 очекувам. И тоа е тоа. Добро. Прво докажавме дека сакаме да ги поддржуваме индустриските зони што се на локално ниво. Важно е тоа. Не се само технолошки индустриските развојни зони. Овие индустриски развојни зони низ државата вработуваат огромен процент на нашиот народ. И не само тоа, севкупниот раст и развој се создава тука. Затоа, недвосмислено, 20 милиони веќе ги пренесовме на посебна сметка, општината почна постапки со нив. Не само тие 3 милиони, до година продолжуваме исто така да поддржуваме со директни средства. Еден дел од приходите од самото земјиште, што ќе ги акумулира Куманово, ќе ги враќа. Комуналите се многу мали за изградба, ама мали колку и да се. Нула се. Нула се. Нула денари за хотели, за се, значи. Одлично. Така да од сите фондови да собереме, оти без инфраструктура па не може да се развие. Знаете, дел од вас и работите инфраструктура низ државата, така да целта ни е да ги мотивираме домашните инвеститори, да си останат тука. Затоа што и добивката која заработувате, ќе пак во некоја нова инвестиција. Пак ќе давате плати, пак ќе плаќате даноци. И тоа е вечната борба на капиталот која што оди. Но сите земји си прават стратегии за привлечување странски инвестиции дома. Тука сте блиску до Бугарија, гледате што се случува со Степеница. Машина да купат, 70-80% европски фондови. Фабрика да гради, 70-80% европски фондови. Сега ние тоа што го правиме, го правиме само од наши пари. Куманово помага, државата помага толку колку што има. Но ветерот што го дава Европска Унија преку структурните, кохезионните фондови и сите други фондови се значи да. Затоа е борбата. Целта ми е да го мотивирам. Вие и досега сте го движеле нашето стопанство, ама не па од сега натаму. Треба уште повеќе. Преземајте храбри чекори, вредноста на капиталот ќе расте. Растела секаде, и во Бугарија, и во Романија, и во Хрватска, и кај нас ќе расте. Иако вашата судбина е да се радувате од се богати луѓе, имате капитал, ама капиталот е плаќате, давате, даноци плаќате, пак инвестирате, и тоа е судбината секако. Земјата навистина ни станува респектирана во целиот свет, се отварат нови пазари, нови можности. Да знаете дека ќе продолжиме да водиме грижа сите. Ние политичарите сакаме да се пофалиме со раст на бруто домашното производство, со нови работни места, да отвараме работа за младите луѓе да не остануваат тука, да го зголемуваме извозот надвор од државата. Тоа е нашиот профит. Вашиот треба да е профит. Оти па, на крајот само за профит се работи, кој што, како што рековме, се инвестира. Доаѓа убаво време, сметајте на нашето партнерство, гласате како граѓани за политичките партии, наше е да ве служиме. Ќе ве служиме, се додека добро ве служиме, после ќе не смените, ќе дојдат други да ве служат. Ние веруваме дека успеаме во овие политики. Навистина, сакаме партнерство со деловниот сектор. Куманово е еден од најголемите региони во државата. Затоа државата недвосмислено тоа го прави. Знаете колку патишта се градат, реконструкции Куманово, Свети Николе, реконструкции направивме на другите патишта, експресниот пат што го градиме Куманово, бугарска граница. Железницата, огромни милиони се инвестира. Сали имаме пред пуштење во Куманово, градинки се градат, Се градат водоводи и канализации, така да продолжуваме. Државата е силна, способна, ликвидна, финансиски стабилна, така да